Околу осумдесетина камиони се заглавени пред грчката граница Евзони. Застојот настанал во 2 часот рано утрово, кога грчките гранични служби донеле одлука забрана за влез на тешки товарни возила за влез во Грција, поради лошите временски услови и состојбата на патиштата. Покрај заглавените камиони пред Евзони, дваесетина камиони има и на македонска страна кои очекуваат дека ќе го продолжат патот кон Грција. Возачите на тешките товарни возила, кои се со часови на Богородица, велат дека немаат алтернатива, ќе чекаат сѐ додека не се кренат рампите. Стоката која е натоварена морала да се транспортира. Па од синоќ од 9 сати. Јас сум овде од синоќа од 9 часот. Треба да патувам до Солун, но никој не ни кажува до кога ќе останеме овде. Слушнавме дека можно е да не пуштат ако престане да врне снег. Доле на граници, не зна се валјда док стане снег. Валјда утре ќе не пуштат сабајле. Вие така да одите? За до Солун. Никој ништо не ни кажува. Дознавме преку интернет дека има забрана на грчка страна. Се надеваме дека ќе престане да врне, за да може да продолжиме. Од граничен премин Богородица велат дека засега немаат никакви информации до кога ќе трае забраната за влез на камиони во Грција, но се надеваат дека грчките власти ќе превземат конкретни мерки за расчистување на завеаниот пат, со што ќе се овозможи нормален тек на возилата кои се од рано утро заглавени во меѓузоната, но се создаде и колона и на македонска територија.